вечерно издание на вестите на Канал 5. Поплавнево избубна два пожара во Рицко-планинското подрачје околу Кочани, кои зафатија десетици хектари шума, нискостеблести растенија и лозови насади. Поради силниот ветер и сувата вегетација, огнот брзо се шири во местноста Сламерник во западниот дел над градот и веќе зафати дел од куќите и помошните објекти во населбата Белско Мало. Градоначалникот на Кочани Николчо Илиев за Канал 5 вели дека ситуацијата е драматична и дека пожарот веќе зафатил неколку куќи, а се заканува да се префрли на другата страна од градот. Стигна до куќите, зафати неколку куќи. За сега, според информациите што ги имам и со кои што располагам, оштетени се два крова на две куќи. Само среќа ги спаси сите други, бидејќи на вистина огнот проби помеѓу куќите и се движеше помеѓу две улици каде што гореше сува трева и на вистина противпожарна територијалната противпожарна единица од Кочани со очајнички напори го стави под контрола тој дел и спаси на вистина огромни штети во овој дел. Меѓутоа истиот тој пожар се префрли на другата страна на градот каде што поради сувата трева и силниот ветер скокаше по неколку десетици метри и дојде до складот на национални шуми за дрво, каде се зафатени одредена количина на дрва и прети понатаму опасност од него проширување кон другиот дел на градот. За жал, противпожарните единици од нашите соседни градови не беа имаа можност во тој момент да ни помогнат, станали со нашите сили. Исто така ни се случи, едно возило беше зафатено од силниот пожар, направи дефек и веќе не е во функција, што значи дека од 6 возила кои ги имаме, на располагање останавме со 5. Во овој момент имам дојава од моите соседните општини, Штип, еве слушам сега Кавадарци, Белес, Перово, сите веќе имат на располагање по некој возило и очекувам да пристигнат и да продолжиме до доцна до ноќта и очекувам дека сепак како и секогаш досега Кочани ќе се справи со оваа огнена стихија и ќе продолжи понатаму. По избубнувањето на повеќе пожари низ источниот и југоисточниот дел од земјава, Дирекцијата за заштита и спасување одржа итен состанок со цел мобилизација на тимовите за заштита и спасување од пожари. Како што е објавено на Facebook страницата на Дирекцијата за заштита и спасување, директорот на Дирекцијата Беким Максути издал наредба за мобилизација на тимовите за пожари Валандово, Виница, Берово, Битола, Гостивар, Куманово и Скопскиот тим Карпош. Предложено е да се вклучат и доброволните противпожарни друштва. Вработени од ДСЗ, по координација се упатени кон загрозените подрачја, како што се Старо Нагоричане, село Бели Кочани и село Новаци, Битола, со цел проценка, координација и помош на загрозените подрачја, наведува ДСЗ. Апелираме до сите граѓани да се вклучат доброволно на местата каде што е необходно и директно да ја известат ДСЗ за пожарите во целата територија на државата. Само заедно можеме да се справуваме најсилно со ова зло, стои во објавата на Facebook страницата на Дирекцијата за заштита и спасување. Македонија го празнува денот на Републиката 2 август. Со церемонии ширум земјата се одбележуваат 118 години од Крушевската република и 77 години од првото заседание на АСНО. Централната церемонија е на Мечкин камен, но за прв пат без обраќање од државниот врв. Свеченоста започна со полагање свежо цвеќе од претседателот Стево Пендаровски и бројни делегации пред споменикот на Мечкин камен. Пендаровски утринава преку видео обраќање упати порака за единство и обединување на најголемиот национален празник. Предходно од Пелинце слични пораки упати и премиерот Зоран Заев, кој таму беше со владина делегација. Овие времења на неизвестност за нас, но и за целиот свет, ќе мора одново да ги надминеме внатрешните поделби и да се обединиме околу изворните и линденски и асномски идеали. Да ја вратиме довервата на граѓаните во државата, преку јакнење на демократските институции и владењето на правото. Да им овозможиме на младите тука да го градат својот свет и да ги почитуваме различните од нас, како предпоставка за општество на рамноправни граѓани. Слободата се раѓа како идеја, се стекнува со борба, а се одржува преку напорите на секоја генерација, на секој еден од нас.
за многу години Илинден. После сите историски битки, после сите негирања и присвојувања, со сите разноразни позвоени договори и прекројувања на државните граници на Европа, на 2 август во 1944 година, Демократска Федерална Македонија се дефинираше на мапата на европските држави и уште еден илинденски принцип чуваме и негуваме и постојано повикуваме да ни биде пример. Обединување и единство околу најважните прашања за нашата земја. Да престанеме да се биеме в гради за тоа кој е поголем патриот заради партиските интереси и заради повеќе гласови на изборите. Порака за обединување во блок против актуелната власт испрати денеска од Ташмаруништа лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски. На одбележувањето на 2 август, денот на Републиката, лидерот на најголемата опозицијска партија рече дека обединувањето ќе значи надминување на разликите во опозицијата или еден обединување на генерации македонци за слобода. Испраќам апел за обединување против зајафјуривање на најлошата власт до сега, рече Мицковски. Илинден, како што нагласи, е нашата светост. Посебно чувство за секој македонец. Во своето обраќање пред присутните, тој се осврна и на одлуката на претседателот Стево Пендаровски да нема говор на мечкинкаме. За што рече дека стравот од народот кој ќе им каже што мисли за нивното владење. Срамно е што за прв пат во 30 години независност ја променија прославата за Илинден. На Мечкин камен нема говор. Едно затоа што немаат што да кажат, а друго затоа што се плашат од народот, кој ќе им каже што мисли за нивното владење. Стево Пендаровски не може да биде точката на обединување. Тоа е точката на разделување. Зошто е точката на разделување? Затоа што човекот фати страна и реши да молчи тогаш кога требаше да биде гласен. Кога имаше изборни фалсификати. Кога требаше да се спротистави на лошите закони. Кога Заев си договараше промени на сметка на идентитетот. Јас не би бил искрен и ќе го разочарав народот ако денес бе заедно со нив и би послужил на таквиот декор. А тие вечер ќе си продолжиа со нивниот традиционален криминал. Одбрав да бидам тука меѓу вас во Ташмаруништа меѓу народот. Министерството за здравство информира дека согласно податоците од Институтот за јавно здравје во последните 24 часа се направени 3087 тестирања, регистрирани се 54 нови случаи на COVID-19. И тоа во Тетово 32, во Скопје 13, во Дебар 4, во Гостивар и во Валандово по 2 случаја и во Кичево 1. Со ова бројот на активни случаи е 613. Изминатото денонокие починато едно лице од Тетово на возраст од 77 години во болнички услови. Регистрирани се 28 оздравени пациенти. Огромна посетеност на Охрид и Грција за продолжениот викенд. Од МВР излегува со апел вечерва да се вози внимателно во услови на зголемен обем на сообраќајот и да не се претекнуваат колоните возила заради безбедност и спречување на поголеми застои. Игор Манасиевски. Максимална исполнетост на сите домашни капацитети за продолжениот викенд, а огромен интерес има и за аранжмани во соседните земји. Најмасовно е посетен Охрид за празниците, каде до последно легло се распродадени капацитетите, а аранжманите за викендов се бараа и за другите туристички дестинации во земјава како Дојран и Преспа. Продолжениот викенд и топлотниот бран ги направи примамливи да се замени скопскиот жежок асфалт со некоја од домашните дестинации покрај вода или на планина во потрага по разладување и мал одмор. Туристичките агенции со полни раце работа, не се жалат од работа, дури посекуваат ваквата побарувачка да потрае, за да може полесно да ја пребродат и оваа година, која заради пандемијата и рестрикциите ја оценуваат исто толку лоша како и ланската. Короната и воведувањето мерки на границите годинава ги помести побарувањата за аранжманите, најмногу кон Албанија и кон Црна Гора. Заради поедноставените корона процедури велат туристичките работници. Традиционално со оглед на тоа што е нелеголем македонски празник, нашите летовалишта во Македонија се
преполни. На прво место нормално тука е Охрид, потоа се Дојран и Преска. А што се однесува на летните дестинации кои што се надвор од нашите граници, секако годинава најмногу се осетува Албанија, поради тоа што нема никакви пречки за влез во земјата. Потоа е Црна Гора и нормално Турција и Грција кои што имаат некои правила за влез, меѓутоа сепак патувањата се одвиваат како што треба. Заради огромниот број на посетители во Охрид, како и голем број на викенд прошетки во соседството, особено во Грција, во доцните попладневни часови од како ќе залади, се очекува голема раздвиженост и изголемена фреквенција на патните правци од Охрид преку Стража кон Скопје, како и од граничниот премин Богородица кон Скопје. Утре е работен ден и сите ќе брзат вечерва да се вратат дома, заради што од МВР препорачуваат доста внимателно да се вози во услови на зголемен обем на собраќе и да се почитуваат правилата за безбедност. Апелирам до граѓаните внимателно да се вози, да се почитуваат собраќајните правила и прописи, за да превенираме било каква собраќајна незгода. Апелирам особено во делот од Охрид кон Скопје да не се претекнуваат колоните, затоа што ако се претекнуваат колоните, се доведуваат во опасност и сите други учесници во сообраќајот, да се направи сообраќајна незгода, можеме да изгубиме животи, а на крајот на краиштата, доколку се случи сообраќајна незгода, ќе има и прекин на сообраќајот и повторно ќе мора да се создаваат гужви и чекања. Од МВР најавуваат дека полиција ќе биде распоредена денес попладне на сите клучни места долж овие два коридора, за да помогне за побрз проток на патниците, но и да ги санкционира сите оние кои нема да ги почитуваат сообраќајните правила. Ги завршуваме тука вестите, имајте пријатна вечер.